Екстракција, болка и правење протези се најчестите причини за кои штипјани посетуваат стоматолог. Стоматолозите советуваат честа посета на стоматолошките ординации на секои 6 месеци. Здравите заби не само што овозможуваат здрав организам, туку ја зголемуваат и социјалната интеракција. Од друга страна пак, нездрава уста може да доведе до социјална изолација заради чувство на срам поради забите. Затоа лекарите апелираат често миење и редовна контрола. Штипјани сепак велат дека иако е скапо да се извршува било каква интервенција, важно е да посетуваат и да си ги зачувуваат забите колку што можат. Скапо, скапо. Само за вадење 1000 денара. А колку често посетувате? Па, сега последно време. Не правам први еднашка заби и не може да ги поднесувам, само вадам, ама не бива. Важно, скапо е. 350 инекцијата, 350 вадењето, околу 1000 денари се плаќа вадење, да. Многу често. Често. Скапо ли е да се одржуваат забите? Па скапо е, не е, се, најнормално се. Понапред беше поевтино, сега, на пример, сега е скапо. Да. Сега за еден забен камен да ти извадат, еве ти ги тука 500 и 800 денара и тоа. Редовно, ако се одржуваат, добро ќе биде, ама подобро е. И гледаш, сега оти со текот на староста се си доаѓа оно, нели, да. Некогаш два пати, некогаш се случува и многу почесто, сега зависи. Сега кога има поправка, кога има тоа, почесто се оде у годината. Сега на време, два пати, три пати годината оде се. Одиме. Редовно? Редовно. Посетата на стоматолошките ординации периодов е најчеста од иселениците од нашата држава кои живеат во западот, затоа што нашиот квалитет е подобар, а во секој случај и цените се ниски, вели доктор Јорданов. Периодот најчесто сме посетувани од популацијата која што се има привремено или за стално иселено од државава. Доаѓаат овде најчесто за извршување на било каква стоматолошка интервенција, затоа што сме многу поевтини, а поквалитетни во однос на западниот стандард. Во генерално доаѓаат на разубавување, значи на промена на изглед, на заштита на заби, пломбирање, санации и сите други видови на естетски корекции. Со силна болка повозрасните граѓани ги посетуваат ординациите во краен момент кога е потребно вадење на забите. Многу често бараат поставување на протези сѐ со цел да се зачува надворешниот изглед. Повозрасните граѓани, на жалост, доаѓаат најчесто како главна причина за посета на стоматолог им е болка. Доаѓаат веќе во касна фаза, се одлучуваат или за екстракција, односно за вадење на забот, или за лекување. Апелирам граѓаните да се јавуваат често на стоматолошки прегледи, тоа да го вршат на 6 месеци до година дена, било каква промена ако приметат, да се јават веднаш на стоматолог, се врши контрола, се прават рентген снимки, подобро да се спречи на време, отколку да настанат компликации, се отежнува за нас работата, сето тоа кошта и за нас и за пациентите. Со секое навремено јавување на стоматолог им е од прилог. Стоматолозите советуваат на честа посета на стоматолошките ординации сѐ со цел навремено да се спречи било каква промена за да не настанат посериозни компликации.